Граѓаните со заостанати сметки за водовод и канализација ќе можат во рок од 90 дена да ги платат сметките без камата. Директорот Атанасов денеска ја соопшти одлуката на јавното предпријатие, која се однесува на сите правни субјекти и приватни лица, но не и на државните институции и општинските власти. Институциите ќе мора да се ги платат заостанатите сметки со камата. Водовод и канализација Скопје во текот на вчерашниот ден донесе одлука за ослободување од камата на сите корисници на услугите на јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје, кои имаат заостанат долг за вода, тужен и редовен долг, да го платат без пресметена камата за заостанато плаќање. Можноста да се плати долгот без камата е со определено време трајање во рок од 90 дена. Во зависност од висината на долгот, граѓаните ќе можат на рати да го исплатат, а за социјално загрозените ќе има повеќе рати за отплата. Инаку, вкупниот долг кон водовод и канализација изнесува 48,5 милиони евра. Јавното предпријатие не открива која институција колку должи, но според последните информации, Ургентниот центар, Владата, ОХИС и Агенцијата за стопанисување со станбен и деловен простор се најголемите должници на водовод. Редовните побарувања на водовод од државните институции изнесуваат 2,8 милиони евра, додека долговите на институциите кои водовод ги бара по судски пат изнесуваат 4,5 милиони евра. Инаку, минатата година водовод беше и цел на истрага на Народниот правобранител, откако се појави информацијата дека предпријатието отпишало долгови во износ од над 3 милиони евра на поранешни министри, актуелни пратеници и граѓани близки до власта. Водовод не ја даде листата на увид на јавноста, а одговори не доби ниту Народниот правобранител.